Покрај многуте организирани хуманитарни акции од повеќе здруженија и граѓани за собирање на парични средства за 14-годишната Сара Шошеска, која има потреба од донации за операција во странство, се приклучија и повеќе прилепски фризери. Иницијативата вклучува донаторска акција, при што средствата собрани за фризерските услуги ќе се наменат за помош на младата Сара. Настанот, односно хуманитарната акција, ќе се одржи утре во кафе-барот Табу во 11 часот, а сите хумани луѓе кои сакаат да помогнат со плаќањето за фризерската услуга ќе дадат свој придонес во донаторската акција. Денешново време претставува вистински тест за хуманост. Тешко е да се остане нечувствителен на елементарните животни предизвици со кои се соочуваат огромен број на луѓе околу нас. Како темел на сите предизвици е здравјето. Со оваа хуманитарна акција сакаме да ги мотивираме сите граѓани на нашиот град да ни се приклучат нам фризерите колку што можеме да помогнеме во собирањето средства за нашата Сара, сега кога и сме најпотребни. Инаку, 14-годишната Сара Шошеска веќе 4 години се лекува од тумор на мозокот. До сега има три операции во Скопје, но туморот не е целосно отстранет поради ризикот од големи оштетувања, но како што велат, единствената опција во моментов е операцијата во Истанбул со гама нож. Операцијата чини 8000 евра, средства кои семејството не може само да ги обезбеди.